По втор пат се јавуваме во живо од пресцентарот на изборната комисија овде во Министерството за внатрешни работи, кое што пак се наоѓа одма наспроти Елисејската палата, каде што за околу 3 часа ќе се знае кој во следните 5 години ќе води не само политиката во Франција, туку и политиката на Европската Унија. Има втори резултати на излезноста на електоратот овде во Франција. Овде се објавени во пресцентарот во 17 часот и според истите 65,30% има излезност, што е според оние анализи помала од првиот круг. Во однос на оделенијата може да се забележи дека освен во југот, каде што има најмногу излезност, веќе се повеќе излегуваат на гласање и оние гласачи во западните делови. Може би голема надеж за Ле Пен, затоа што во првиот круг доста од оделенијата во југот победата ја однесе токму таа. Неизвестно, но сепак не толку неизвестно во штабот на Макрон, на центристот Емануел Макрон, каде што овде во Париз му даваат голема поддршка во неговиот штаб, може да се види насмевка на лицата на луѓето кои што работат веќе цела година, работеа на неговата кампања. Па можам слободно да кажам дека овде во Париз владе една победничка атмосфера за Макрон во текот на вчерашниот ден, кога поминавме покрај музеот Лувар, забележавме дека се мести бината за да се слави победата на Макрон. Еве денеска и информациите дека ова подрачје е евакуирано, е под силно политиско обезбедување, веќе на телевизиските станици овде од пресцентарот можам да забележам дека се насобрани и многу негови поддржувачи за околу 3 часа, може би повеќе од 3 часа да ја прослават победата со него. Гласањето за сега се одвива мирно овде во Париз, се гласа на вкупно 7272 избирачки места, во Париз гласаат повеќе од 1,3 милиони. Како што кажав и предходно, нивниот глас е секако за Макрон. Да ја погледнеме анкетата. Не ја делам идеологијата на Лепен, не гласав за Макрон во првиот круг, но ми беше лесно сега да гласам за него кога знам со што се соочуваме. Уште од почетокот верував во програмата на Макрон и бев воодушевен од неговите предлози. Вториот круг беше само потврда на она што го мислев за време на првиот круг. Навистина сум убедена. Мислам дека имаме шанси да имаме еден навистина голем кандидат. Па мислам дека францускиот народ ќе биде позитивно изненаден. Во секој случај, јас имам доверба. Овде некои аналитички центри кои што ги објавуваат нивните анализи велат дека таа до 20 часот, кога ќе се затворат и избирачките места во Франција, би била околу 74%, нешто помалку од првиот круг. Овие избори за прв пат се пролонгираше времето на гласање за 1 час, наместо во 19 до 20 часот ќе се гласа во поголемите градови, а во помалите места ќе се гласа до 19 часот, првичните резултати после 20 часот. Овде се одјавувам, нови вклучувања во текот на следните изданија.